Потребата за промена во образованието во 21-виот век е многу важна, ако се имаат во предвид брзите промени кои се случуваат во светот и применувањето на тековните современи откритија во современиот живот, како и промената на улогата на традиционалните образовни институции. Образованието во 21-виот век пред себе има поставено многу поинакви задачи од традиционалниот модел на образование, каде меморирањето информации и факти е најважен дел од образованието. Во 21-виот век ќе успеат оние кои ќе можат да решаваат комплексни проблеми и да создадат поефикасни техники за успешно извршување на работата. Ова е важно да го сфатат сите кои се вклучени во воспитно-образовниот процес и оние кои ја креираат политиката на образованието, како и оние кои директно се вклучени во наставата, но и родителите, кои се првите учители на децата. Во 21-виот век ќе бидат потребни ученици кои ќе учат целиот свој живот и затоа потребно е да се создадат услови секој ученик да стекне научни, уметнички и практични способности за да учествува успешно во 21-виот век. Да се создаде средина за учење која ќе се базира на взаемна почит и демократски принципи. Да се обезбедат услови за развој и продолжување на добрата пракса. При создавањето стимулативна средина за учениците мора да се запазат одредени особености како што се препознавањето и почитувањето на интересите на децата, препознавањето и почитувањето на индивидуалните способности, личниот стил на учење и културните вредности на сите ученици. Затоа потребно е да се овозможат разни опции кои нудат широк обсек на избори кои излегуваат во пресред на индивидуалните интереси и стилови на учење на учениците. Изборот може да биде преку различен период кон активностите, различни материјали за употреба, различна околина и различна взаемна соработка. Многу е важно наставникот да создаде средина и атмосфера во училницата, каде учениците ќе се чувствуваат слободни да го изразат собственото мислење, да веруваат во себе, во наставникот и во своите другарчиња, да користат разни методи со кои ќе се пренесе знаењето на учениците, да ги вклучува во донесувањето на правилата на однесување, да ги поттикнува да соработуваат, да ги почитуваат останатите и да бидат успешни. The 21st century is a time of accelerating change. As the world changes, our curriculum needs to change and our schools need to change. Internationally, education is changing. The EU has stated clearly that Europe's education and training systems need to adapt to the demands of the information society. In 2004, the European Commission established a framework defining the new basic skills to be developed in schools and colleges. An effective classroom is one which develops the new basic skills in students. It should allow them to learn independently through interaction with materials, the natural environment, educational equipment, books, computers, and the internet. It should motivate them through interesting displays, videos, demonstrations, and discussion. It should enable them to work in teams with their fellow students on practical tasks to develop social skills, solve problems, and develop critical thinking skills. Центри за учење. Училницата треба да биде динамична и променлива средина, исполнета со интересни и интерактивни материјали кои одговараат на фазите на индивидуалниот интерес и развојот на децата.
Наставникот ги наблюдува децата за да може да ги прилагоди плановите и активностите според нивните потреби. Тој треба да планира активности за групно и индивидуално учење, кои ќе бидат концентрирани врз специфични задачи и цели, што произлегуваат од наставниот план и програма, како и од интересите на децата, да потикнува разговори и љубопитност кај децата. Кога некој од страна ќе влезе во училницата, треба да се почувствува енергијата со која децата разговараат, преговараат, истражуваат, донесуваат одлуки и учат способности кои им се потребни за да се развијат во продуктивни и креативни граѓани. Центрите за учење можат да имаат многу форми. Тие се креираат за во нив да се овозможи учење во мали групи преку истражување, активно учество во групата или пак независно или самостојно учење. Секој центар за учење треба да има активности кои се одвиваат на повеќе нивоа и материјали кои ќе одговараат на индивидуалните потреби и стилови на учениците. Центрите за учење обезбедуваат можности за проширување на сваќањата и развој на нови способности, при што се поаѓа од минатото искуство. Испланираните центри за учење излегуваат во пресред на индивидуалните потреби на учениците во училницата и им даваат слобода да напредуваат во учењето. Групирањата во училницата треба да бидат хетерогени, за да се овозможи учениците да учат о своите врсници и да служат како модели едни на други. Просторот во училницата треба да е поделен на неколку центри за учење кои содржат различни материјали. Тие се место каде децата учат низ игра, истражуваат, откриваат, креираат, ги развиваат своите способности, решаваат проблеми, учат да прават избори, учат да донесуваат одлуки, да соработуваат, комуницираат, преговараат со другите деца, да превземаат лична одговорност, учат да се почитуваат едни со други. Центрите за учење ја збогатуваат средината и им помагаат на децата да бидат активни во процесот на учење. Во концепцијата за 9-годишното основно образование и во новите програми кои што сега се реализираат во прво, второ и трето одделение од 9-годишното основно образование, се застапуваме за тоа дека учењето се одвива во училницата. Учениците комуницираат со наставничката, комуницираат помеѓу себе, се поддржуваат, соработуваат, се користат различни извори на учење, значи не се подпираме само на наставничката, односно само на учебникот, но се користи се она што го имаме во непосредната околина. Учениците ги уредуваме според темата која што ја работиме. Значи, ученицата не е уредена од почетокот на учебната година до крајот на учебната година само еднолично. Секоја тема си носи своја креативност, своји идеи, своја разноликост во самата ученица. Во таа разноликост и уредување на ученицата ни помагаат самите ученици, затоа што иако се на 9 годишна возраст, се доста креативни, и сакаат промени во самата училница. Ние заедно се договараме како ќе се однесуваме во нашата училница. Заедно со наставничките ја уредуваме.